Почитувани, Стево Пендаровски лажеше дека нема видено француски предлог. Се одрекуваше и негираше, за само по неколку месеци да признае дека францускиот предлог е всушност изработен од него. Да го погледнеме видеото. Значи, ние во Скопје, тука, немаме видено француски предлог. Па ги работев сите тие документи, заедно со многу други. Францускиот предлог на крај со Макрон директно на тие две-три точки јас го работев. Стево Пендаровски е политичар без став. Нема изјава која Пендаровски сам не си ја негирал. Со Стево Пендаровски граѓаните не знаат на што се, ниту пак кога ја говори вистината. Граѓаните уште не знаат дали Пендаровски нема видено француски предлог или тој всушност го пишувал. Пендаровски, конфузниот и манипулаторот, е политичар кој не мисли за Македонија, туку на својот личен рејтинг. Изјавите ги дава како е опортуно за неговиот личен рејтинг во одреден момент. Едно е јасно, Пендаровски, заедно со СДС, се извор на сите проблеми кои Македонија ги имаше изминатите години. Со право народот вели дека немаме држава. Време е да ја вратиме. Ви благодарам.